Поради голем дефект на цевководот кој што поминува под улицата Леце Котески во Прилеп, од утринава од 5:30 часот е поплавен дворот и дел од објектите на ТППЕ Прилеп. Екипите на Прилепски водовод и од Дирекцијата за заштита и спасување скоро цел ден се борат да го лоцираат дефектот, но тоа засега е безуспешно. Поради поправките, исклучен од водоснабдување е и целиот овој реон на градот. Би упатил еден апел за разбирање до граѓаните овде во населбите кои што живеат во непосредна близина на територијалната противпожарна единица, да имаат разбирање, веднаш штом ќе се заврши со отстранување на дефектот, дека ќе добијат нормално водоснабдување. Јас се извинувам до сите заради настанатиот прекин во нормалното водоснабдување, но тоа е, мрежата е таа, се работи активно на отстранување и нема да запреме со работа се додека не се отстрани. Према нашите првични информации кои што ги имаме тука, се работи најверојатно на тристотката, на потегот на оваа улица на Леце Котески се работи за дефект на тристотката, меѓутоа се до отварање на целосно на линијата не би можеле да кажеме за каков дефект станува збор. Материјална штета на опремата и возилата на пожарната во Прилеп нема, затоа што водата е стигната само до гаражите од пожарната. Во моментов со специјални пумпи на ДСЗ се испумпува водата. Оваа пумпа која што работи црпи преку 1800 литри во минута. И сега претпоставка дека истекуваат околу 1000, 1500 литри во минута, за да се намали количината на вода, за да можеме точно да дојдеме до дефектот. Меѓутоа, исто така, во непосредна близина кај што се цевките врват и кабли од електрични инсталации од страната на Евана и при копањето со градежната машина тие кабли се отврдени и мораме да внимаваме за да не дојде до несакани последици. Екипите од Дирекцијата за заштита и спасување, Прилепски водовод и пожарникарите, доколку е потребно, ќе работат на случајот и преку целата ноќ, се до негово решавање и воспоставување на нормално водоснабдување во Прилеп.